Dobar den, poštovana na publiku i dobrodošli u 58. izdanje na video podcastu od Glasotna Slobodna Makedonija. Ja sam vaš domaćin Dušan Petrovski, sam moj cekogaš veren sogovornik Jordan Petrovski. Dobar den. Dobar den. Ovak je vide vo suština produženje na podcastot od minatata epizoda. Da. Kade što nije впрочем и се обидовме да дојдеме до она што требаше да биде тема на твоето гостување кај Заспи ако можеш, меѓутоа ете дискусијата ви отиде во друга насока и воопшто не ни дојде до таа дискусија, а тоа е интервјуто на Љубомир Фрчковски за порталот Нова. Сега ќе го повлечеме и тоа интервју. Интервју во кое, како и обично, Љубомир Фрчковски, како и низа други кои што беа офатени со лустрацијата, повторно бараат начин како лустрацијата да ја извртат, да ја прикажат како некаков лов на вештерки, како нешто што немало никаква врска со демократските стандарди на Европа и на цивилизираниот свет. И уште еден обид, целата поента на резолуцијата 1096 да се замати и да се прикаже како нешто сосема спротивно. Дали имаш нешто да додадеш пред да почнеш? Треба да го прочитам прво како увод. Ништо добро. Немам ништо добро. Уред, значи, ќе почнеме. Ние веќе имаме како еден текст кој што е се уште во обработка. Можете да го најдете на сајтот на Македонскиот информативен центар. Сегашниот наслов е Македонскиот Deep State прави се да го сокрие својот злостор. И тоа ќе биде како еден некој наш скелет, наш водич во оваа дискусија која што ќе водиме понатаму. Ќе тргнеме со самиот вовед на Билјана Секуловска Ива во интервјуто, кој што е многу симптоматичен и кој што ја покажува целиот ментален склоп на оваа групировка која што се бори со сили, што се вика, со петни сили за да ја сопре декомунизацијата на Македонија. Да. Односно демократизацијата на Македонија да се. Да. А тие се луѓето кои се колнат во Европа, во европски закон, европски човекови права и се тоа. Но тоа е само она маската која го сокрива нивното вистинско лице. Да, па тие се колнат во Европа затоа што живеат со пари од Европа. Да. А во суштина работат се што е во нивна можност да го попречат европеизирањето на Македонија. Тоа, точно така. Значи, вака, воведот на Билјана Секуловска го вели следново. По завршувањето на вонредната состојба заради пандемијата со COVID-19 продолжува серијалот на Нова за лустрацијата. Следува сведоштвото на Љубомир Фрчковски, професор, поранешен министер, активист. Еден од методите на тие времења, меѓу кои спаѓа и самата лустрација, беше јавно жигосување и организирање на линч и прогон кон непослушните, критичарите, но кон оние кои оставиле силна трага во историјата на оваа земја, кои ги поставиле темелите на државата, но и кои го представуваат самиот темел. Всушност, нападот кон овие луѓе беше напад кон самата држава. Па само во тоталитарни системи, комунистички системи, државата се поистоветува со личност. Ако го нема Тито, ќе нема Југославија, ако нема Григоров, ќе нема Македонија. Овие се темелот на државата. Не. Темелот на държавата се додека не биде демократијата и човековите права, државата нема да биде демократска, ниту посакувана од самите граѓани. Зато имаме од 90-та навака еден бран на иселување од Македонија. Не одени на печалба. Иселување од Македонија. Да, тоа е сега една интересна работа што ја спомна. Гледам реклама на ВМРО-ДПМНЕ за овие избори. Едноставно во таа насока ги поканува младите да не се иселуваат од Македонија. Меѓутоа,
сликата која што се дава е дека младите се иселуваат заради тоа што ете нема економски прилики во Македонија. Ама економијата е тесно врзана. И тука е големата грешка на сите, мислам, свесна грешка. Кога зборуваат за економија, економијата не може да просперира во држава кај што цвета корупција, кај што цвета криминал, кај што цвета беззаконие, кај што судовите не судат по слово на закон и по слово на уста, туку судат по диктат на службата. Значи, младите кои што се селуваат од Македонија се политички селеници, а не економски. Од политички причини се селат, но тие тоа не го манифестираат кога ќе дојдат тука на запад. Да. Тие велат, добро, ние се дојдовме тука, најдовме работа и сега ние ќе се одиме, за да не си го рушиме комодитетот, да поедеме во Македонија, да покажеме дека сме успеале на запад. Нема да зборуваме ништо, нас не интересира повеќе што се случува во Македонија. Да. И тука е трагедијата. Ова не е од 90-та навак. Најголем проблем било од иселувањето од прв ден кога се иселувале од Македонија, од 45-та, 46-та, 50-та година, сега, да не ги... Но 63-та беше од 60-та или 67-та, беше најголемиот бран на иселување. Што тие луѓе кои избегува од Македонија, никогаш не се обидува доаѓајќи во Македонија, седувајќи со своите пријатели, близки, да зборуваат за демократијата на Запад, за однесувањето на западните држави кои што работат, кон нив како граѓани на тие држави. И тука е проблем. Тие, кога стапнува на тлото на Југославија или на Македонија, тие станува југословени и македонци. Да. Значи, има одговараш и гледам тука колку имаме луѓе кои со години живеат во Канада. Која демократијата немат ни да. А ке видиме с нашите долготрени дискусии во однос на тоа во какви линии работела службата, да, која што е всушност носителот на целата политика во Македонија, на целиот обштествено-политички живот, ке видиме дека, впрочем, тука станува збор за користење на комунизмот како плашт за вршење на геноцид врз македонскиот народ. И сега, може ли да одиме? Да, одиме сега. Сега ќе се вратам, ајде малко да кажам збор два јас за Воведот на Билјана. Да. Воведот на Билјана е Секуловска, е како приказната за Волкот и Јагнето. Волкот во случајот е СДБ и Фрчковски, и тие околу него што беа, а Јагнето се жртвите на прогонот на Фрчковски и СДБ. Во приказната знаеме што кој е виновникот, кој е джелатата, кој е жртвата. И во реалниот живот, Волкот секогаш го јаде јагнето. Но Билјана сака да ни представи дека ние прогонуваните сме джелатите врз демократите Фрчковски и СДБ како служба. И ние сме ги линчувале, жигосувале. Како можеме ние нив да ги жигосуваме кога ние со докази говориме што тие правеле? Тие прогонувајќи на нас не обезбеде ни еден доказ. Не ни изведе пред суд. Не ни поднеле кривични пријави. Никој од нас не е суден за наводните злостори кои ни ги припишуваат Фрчковски и службата. Дека сме работали на насилно рушење на уставниот поредок на Македонија, на Република Македонија. Дека сме соработували со странски служби. Чека тебе дојде. Па јас никогаш не сум имал никој околу мене. Како се може јас да рушам уставен поредок сам? Што сум јас? Епа еве, тие тврдат дека ти си соработувал, дека си имал бугарската држава на твоја страна, така, и си бил нејзин агент. Еве, сум бил нејзин агент. Имат еден доказ за тоа. Еден доказ, една средба, едно писмо, еден доказ, писмен доказ дека ебе сум, ама јас, ако сум соработил со нив, значи, треба да влезе бугарската војска како окупатор, така ли е? Да. Да го служи поредок. Значи, тоа, јас сум треба да организирам некој во Македонија, да ги прифати тие бугарски војници. Значи, сум морал да имам некоја активност во државата Македонија. Да,
не само што не обезбедуваат после 6 години истрага, интензивна истрага, не само што не се обезбедува доказ, туку и самите признаваат во твоето досие дека не се потврдени индициите за кој отворено досието, меѓутоа сепак остануваш сомнителен. Да. И сепак па, тоа е продолжи... сега. Јас сум жигосан. Што е жигосувањето? Што е впрочем шаблонот за работа на службата во еден куп досие го истите параграфи може да се најдат. Не се потврдени индициите, меѓутоа треба да се засили да се засилат мерките кон новиот човек. И за тоа не е жигосување. Примери поголемо жигосување тоа, во тоа кога околината знае дека те следат. Да. Знае дека си и во таквите случаеви, бидејќи луѓето немаат јас жртвата последна дознава дека е следена. Да. Јас дознав кога седов досието дека сум следен. Да, и сега има, значи, следење и има и активни репресивни мерки, што значи финансиски, економски проблеми, на работа, проблеми на друго, трето. Ама тоа никогаш не го ставаш дека го прави службата. Yeah. Кога не знаеш. Yeah. Викаш, ми се случува, значи, нешто сум мутнал некаде во животот, во работата, нешто сум направил погрешно јас. Yeah. Се обвинуваш секој себе си. Да не ги добивме досијејат. Ние никогаш, јас никогаш немаше да знам што се случило со мене. Да. И тука е она што најстрашното. Сега целата околина знае дека си следат и бидејќи тој народ е таму сме воспитувани дека службата секогаш е права и полицијата секогаш е права. Да. И веднаш луѓето кажа, да, има нешто кај него тука го следат. Значи тоа е да се тренеме од него. И тоа е таа почна изолацијата. И остануваш сам. Да, тоа е тој затвор на отворено. Да. Што е уште по тежок во некоја смисла од што самата мерка затвор. Зашто си што се ствара една психа, една психоза дека сите работи кои што, односно сите проблеми кои што се случуваат во животот се твоја лична се производ на твојата лична неспособност. Да, тоа е. И тука е целата перфидност на оваа игра. Да. И сега ајде само некој збора, сакам ја некој збора. Кој стојат за ова што го прави Секуловска, Билјана Секуловска? Не кој стојат, него кој се луѓето од кои имале многу високи функции во општеството, кој се поддржуваше на оваа инициатива за поништување на лустрацијата, каква и да беше. И казнување на комисијата, луѓето од комисијата за лустрација. Тука е Цаца Николовска, Маргарита Цаца Николовска, била представник на Македонија во судот за човекови права во Страсбур. Значи, еден од врвните правници во Македонија, еден од врвните... Познаваше, значи, човекови права. Тоа треба таква да биде. Потоа тука е професорката Милијана Најчевска, догодиш е председател на Хелзичкиот комитет. Председател била на Хелзичкиот во време кога се отворени досијата. Значи, кога видела дека постоел прогон на политички идеолошки неистомисленици. Затоа Најчевска не напишала една реченица во извештаите кои ги праќала на владите и на амбасадите. И на дирекцијата на Хелзичкиот комитет. Потоа, тука се наследниците на Најчевска, професор Калајджиев и Уранија Пировска, кои сега го водат со години Хелсинскиот комитет. Повторно, никаде нема збор од нив за тоа дека овие луѓе кои сега тие ги бранат, некогаш кршеле човек кој прави тоа многу масовно. Каква и нормално е дека Европа и западниот свет, кога ќе види дека дуѓе од Хелсинскиот комитет, дека дуѓе кои биле членови на судот за човек кои права во Страсбур, велат дека лустрацијата во Македонија жигосувала честни луѓе, министри на полиција, честни луѓе. Ама тоа е, Запад не може да верува дека луѓе од такви позиции, демократските држави зборам, не Запад воопшто, него демократските држави, не може да поверува дека некој си човек кој е избран од таа држава и пратен како представник по
суд за човекови права во Страсбур, да биде носител на крши, на заштита на, на злостоите на тие луѓе кои кршат човековите права. Тоа е несватливо. Или Хес комитет да застане во одбрана на луѓе кои се прекршители на човекови права, за кои постојат непобитни докази. Тоа е оно што тука имаш просто Владе Милчин. Првата невладина организација во Македонија. Апа, тоа е дело, тој долг марш на во институциите што го споменуваме во овој серијал околу 60 смачти и сегашната револуција во Америка што се случува. А тоа е впрочем најпросто да го опишеме, со паралелата со тоа што се случи во ВМРО-ДПМНЕ во 90-те години. Да. Кога, значи, од една солидна институција, висиска демократска институција или националистичка институција, како што беше ВМРО-ДПМНЕ, полека се инфилтрираат вакви личности како Мирјана Најчевска, Охаледжиев, Соросоидите и така натаму. И со тек на време тие ги превземаат тие институции кои што веќе, како например вестниците во САД, Вашингтон Пост, Нью Йорк Таймс, кои што 100 години граделе некое реноме на објективност, на биле параван за она што било новинарството, и сега денеска Нью Йорк Таймс нема врска со тоа што бил. Меѓутоа, тој ја користи, го користи реномето на старата... Да, стекнале... Да, на старата слава. Проблем. Е, сега тоа е исто и што го работат овие со Хелшки комитети, со другите такви институции. И тоа е, впрочем, трагедијата. Се чини дека Фрчковски се бира како маскота, како портпарол на таа група. Да. И тоа е оно што е... главниот задолжен за вакви... И тоа е најголемиот виновник. Да. И тука, затоа тој сам се наметнува како водач, бидејќи сака да се заштити себе си. Тој ја пишуваш на уставот, кој го крши потоа, како министр на полиција. И тука е... Сега, тој не може никога да избега од вината. Бидејќи... Тој е и најдолг период е министр за полиција, така ли е? Парем за тој период, 90-те. Да. Од 92 до 96. Да, и после Чокревски е 2 години, и после Доста Димовска. Доста Димовска, Любе Бошковски. Меѓутоа, тие се веќе во периодот по отварање на досијата. Да. Токму за овој период, тоа е тоа со најголемата вина. Дали можеме да одиме сега со конкретно? Да, мислам да почнеме, да. Вака, значи, првото прашање на Секуловска е следново. Таа го прашува Фрчковски зашто бил лустриран и кои биле причините. Фрчковски го дава следниот одговор. Законите за лустрација се смислени, вели Фрчковски, може би можат да се бранат во делот на однос кон минатото. Во однос кон минатото, кон еднопартиските комунистичките диктатури во источниот свет и во источна Европа. Кога немало систем на владење на правото, каде што не можеле да се жалат на кршење на собствените права, а му ги кршела еднопартиската власт. И немало раме за плачење никакво, никаков плурализам, никакво владење на правото. Логиката на одбрана е тоа. Долго време страдале, луѓето страдале, немале каде да се бранат, системот преку партијата малтретирал и така натаму и така натаму. И целата логика, образложение во резолуциите 2 на Советот на Европа околу тоа, така се таргетираат, така се објаснуваат. Ова е, значи, пече среда во кој што може да кажеме дека се целата лага околу лустрацијата е сконцентрирана на едно многу, во еден многу мал простор и многу јасно се демонстрира целата манипулација за тоа како лустрацијата се представува во Македонија од страна на овие луѓе кои што треба да настрадаат од лустрацијата. Лустрацијата е само еден дел од еден пакет на мерки кои што ги
предлага резолуцијата 1096, тоа е една од резолуциите кои што ги споменува Фрчковски. И тоа е првата резолуција која што, впрочем, се носи од Советот за Европа во однос на поранешите комунистички системи. Резолуцијата ја преведовме, тука ќе дадеме извадоци од неа. Еве, ќе почнеме првин со незиниот наслов. Резолуција 1096, мерки за растурање на наследството на поранешните комунистички тоталитарни системи. Појасно да сме живи и здрави. Не, ова не се вика мерки за плачење на рамо, мерки за поплаки и жалби. Туку ова е една сеопфатна резолуција за палета на мерки кои што треба да доведат до растурање на што? На наследството. Тоа мора да се запамети. И тоа мора да го имаме како мотив, лајт мотив, цело време да го имаме на ум. Да остане врежано во нашите, во меморијата на нашите гледачи. Дека мора се сруши наследството. Наследството не е големиот проблем. Е, сега, ќе ги прочитаме првата и третата точка, за да видиме што впрочем се подразбира во ова наследство и во неговото рушење. Точка 1. Наследството на поранешните комунистички тоталитаристички системи е длабоко. Ова е причината зошто старите структури и мислени образци треба да се демонтираат и надминат. Да. Значи, зборуваме за структури, како полиција, тајната полиција, идеолошка, како идеолошкото образование, како партизираното судство и мислените образци. Тоа се менталитетите кои што се пренесуваат од страна на универзитетските професори, од страна на новинарите, од страна на Министерството за култура. Да. Тука уште еден битен детаљ е многу голем. Ми дојде овој денови така, една веќе една дискусија, па ме подсети. Во времето до 90-та година, една од битните места за вработување, секојаш носеше морално-политичка подобност. Што се случува после 90-та година? Само по првите неколку, може би да се каже, додека беше она експертската влада, го немаше, почти немаше ново вработување, тогаш имаше повеќе отпуштање од работа. Но кога почна вработувањата, јако СДС беше прв на власт кога почна вработувањата. Тој почна да вработува своји кадри. Значи, морално политички подобно по нивната. Кога дојде 98 година ВМРО на власт, повторно почна да вработува своји кадри. Но, и едните и другите беа морално политички подобни кон системот. Видејќи, јас сега зборам за ВМРО. Они што ги знам во Куманово кои беа вработени. Сите беа од проигословенска и прокомунистичка провиденција. Значи, сега моралната подобност, јас само ја сокрија во наводен во партизам. СДС ги вработуваше своите комунисти, ВМРО да помене ги вработуваше своите комунисти. Овдека беа титовисти, овдека беа во ДПМН беа сталинисти. И да се стака ги двојам барем да инаку се исти. Е тука е проблемот. Тоа е, значи, моралната политичка подобност секој ден, еве од 90-та нада кој ќе го земеш, е се поизразена. И сега од техничка страна досиејата и после 92 година продолжуваат да прават диференцијација на позитивни и негативни. Да. И сега, и тука имаш по досијето уште една работа, ревидирани луѓе. Да. Така да ти е од потенцијални противници на комунизмот,
се ревидираат, ги прифаќаат ставовите на... Колку ревидирани сталинисти имаш? Бето сега ти спомна Никола Клюсев. Таткото на Мирјана Најчевска. Yeah. Да не ги бројам другите. Yeah. Тие дотуркали до професор на факултет, до многу угледни луѓе. За Најчевска би била тоа што е во да заврши факултет, да стане доктор на науки, да стане професор на факултет и да добие да го води Хелски комитет, ако татко и не ревидира, ако останал сталинист. Па ја сега ти конкретно спомна ВМРО да поменај дека биле сталинистите. Во она како го крстија 97-98 интелектуално не беше крило советни интелектуалци. Се беа информировци тука. Се така. А затоа, од тоа што имаме. И тоа е, но да одиме понатака сега да го објасниме. Да, сега клучната точка. Клучната точка 3. Вели, опасностите од неуспешен процес на транзиција се повеќе кратни. Во најдобар случај олигархијата ќе владее на место демократијата, корупцијата на место владење на правото и организираниот криминал на место човековите права. Има ли појасна дефиниција? Зошто се случува ова што се случува во Македонија 30 години? За, сега, ако 96-та донесе нова резолуција, ако не друг, барем ова Маргарита Цаса Николовска требала да биде запознаена со оваа резолуција. Така ли? Да. Барем Уставниот суд треба да биде запознаен со оваа резолуција. Да не, ајде, партиите да не ги чепкаме. Но тие луѓе кои нашиот представник во Венецијанската комисија мора да биде запознаен со овие резолуции. Представници, да, колку биле. Значи, никој од нив не се заинтересува. И сега, тие ја знаат резолуцијата, знаат, значи, тие знаат што е проблемот да се појави олигархијата, криминалот, корупцијата, се име јасно, бидејќи, вели, ако не се укине наследството на комунизмот, ќе се појават овие работи. Да, што значи дека овие работи не се некоја, како да кажеме сега, чудна или нешто непознато. Појава, некоја непозната, нешто, некоја случајна појава, или пак појава на грешки во демократизацијата на македонското општество. Туку тие се производ на одбивањето да се спроведе демократизација. Тука, тоа е целата работа. И таа, и денески сега се прави, целата битка се води од овие. Тоа е ставено во мерките за реформа на судство под член 2, поништување на лустрацијата. И при бе тоа го прифатил. Да. Тука е трагедијата. Значи, ти имаш еден антиевропски став вметнат во реформите на Приве. Што, како, и кои реформи ќе се спроведат? Ако не се направи ова, ако не се укине наследството, ако се прекине наследството, нема. Ако остане тоа наследство, тие дуѓе од со тоа да е вода државата, таа никош нема да се ослободи од олигархија, од криминал, од корупција, од наместо демократија ќе има тоталитарен систем. Тоа се лара. Тоа како ти го сваќаш, еве сега го спомна Приве. Приве не е единствен кој што прави вакви грешки во однос на демократизацијата на Македонија. Ние во изминативе 20 години имаме испратено една голема серија на писма до представниците на Европската заедница во Македонија. И со никој не сме дошле до некој продуктивен диалог. Ама не можеме да дојдеме. Јас тоа, мислам дека тоа најубаво го објаснивме во... По примерот на Ван Хојте.
во текстовите за него, во приписката со него. Тој, како дојде, беше подготвен да... Тој, ведеш, воочи каде е проблем. И неговата она изјава, иста изјава даде и при Бепостоа, дека не е се проблем партиите во Македонија. Да се смени ВМРО да дојде тоа што така е, даде изјава, за да дојде сада само на власт. Дека тоа не е проблем. Проблемот е системот. Еве, се потврди неговото тогашно предвидување и на него и на Прибе. Но, тие тогаш, тоа би беа првите чекори во Македонија. Никога не познава. Носеа во главата своји видување и своји убедување. Но, кога почна дружбата со Небаловата, секој ден те бомбардира некој тебе со да ти објаснува дека а, не, вината е, види што прави ВМРО, е да прислушкува. А тој човек не знае дека има и илјадници досиеа од времето на Фрчкоси, негово признание. И, имам видеото, може ми да го пуштиме, да го слушат луѓето. Кај што признава дека и илјадници досиеа им. Кој се за луѓе, кај што се бидејќи тој вели, на секој досие има прислушкување. И? Дали му го знаеш насловот на... Да, го знам, сега ќе ти кажам. Добра, а дали нема некоја идеолошка причина за ваквите односи? Признание на Фрчковски ти е... Да, еве го видеото. Дали мислиш, дали не мислиш дека има и некаква идеолошка врска во еве вакви тоа поведенија на? Па мислам дека не. Кај при мен нема. Се прислушкувани, ти обвинуваат дека. Но прислушкуване како кај Фуере. А тоа е оно што е најголемиот виновник за промената на односот на Европската унија и Европа кон Македонија. Е Фуере. Бидејќи тој е првиот кој како национал-социалист по татко влезе во сакаше да има да биде близок со комунистите. И тој ги исполнуваше сите желби на СДС. И тој кога јас водев со него преписка за Фрчковски кандидат за председател, дека не може човекот кој... Тој ми одговори, ама твоја, ти си вика, поединенче спрши, нема вика што да разговарам јас ти. Значи... А тоа формалниот ни одговор беше дека тие не се занимаваат со поединенче случај. И сега тука е пак вината на Груевски. Да. А Фуере беше европредставникот за време на 2005-2010-та некаде тој период. Па и подолго остана, после не го продолжи малце мандатот, остана подолго. Тој беше таму, јас имаш еден период кога воопшто не бев не ја пратев политиката во Македонија. Тој беше токму таму во периодот кога беа изборите за Фрчковски против Ѓорѓи Иванов. И сега пушти го видеото да го слушаат, па ќе продолжиме. Не се прислушкувани, ти обвинуваат дека се прислушкувани како политичка партија, како припадници на партија. Може ли кажете кои се критериумите за ова прислушкување? По кој основ биле овие луѓе прислушкувани? Па Ива, морам да ти кажам дека по некој пат се погаѓа добро кога ќе ги објават списоците. Овој случај беше добро што ги објавија овие луѓе на према кои имали применето ОТСМ мерки, се вели тоа, мерки на следење и на прислушување. Може ли да ги извадат сите случаи од ДБК во тој период, тоа и илјадници случаи, сите има такви мерки прислушување. Министри, мислите? Не, кои биле работени од страна на од Државна безбедност. Да. Е, сега, заврши така да. Имаме едно признание ова од 2012 или 13 година на Фрчковски. Значи пред бомбите. Дали некој од овие НВО побара да се истражи овој случај? Колку
како обема бил на прислушување во времето на Фрачковски. Тоа били и лјадници, сите досија кои се водени имале прислушување. Она што Заев го понуди е околу 5000 телефонски бројеви, овдека има многу повеќе, да сакам да зборувам за бројка, но бројката е помеѓу 40 и 50 000. Според моји истражување. И тоа се блиску, тоа се долната граница, долната бројка од досија кои се отворени после 91 година. Никој не мрдна со прст. Еве, имале, го слушнале сите доказ, го слушнале јавниот обвинител. Во тоа време беше ВМРО на власт. Зошто Свердловски судство не реагирал? Нели се водило линч против овие луѓе? Да. И биле ставени на мета. Да. А, понатаму... Сега да дојдеме до главното, што е овдека во ова. Само уште овие две кратки точки би сакал да ги прочитам од резолуцијата. Да, овие се многу битни, јас ги заборавив. Да, ова се точката 4, точката 6. Ова се малку пократки и по, како да кажеме, периферни, меѓутоа се битни. Значи, точката 4 вели дека демократска држава заснована врз владење на правото мора да го демонтира наследството на поранешните комунистички тоталитарни системи. А точката 6 вели дека овој процес мора да вклучува трансформација на менталитетите, трансформација на срца и умови. Да. Тоа, мислам дека нема да претерам ако го протолкувам како едноставна едно барање за ново перење на мозоци. Да. Да се испере комунистичкиот менталитет, да се вгради демократски менталитет. Да. Ова значи дека конкретно дека образовниот систем мора да се промени. Затоа во Источна Германија, кога се правеше илустрацијата, 60% од наставниот кадар беше елиминиран од наставата. Елиминиран да не му дозволија да образува. Да, затоа што тие ги формираат срцата и умовите. Но уште она што е уште пострашно, ни еден професор на правен факултет не остана да држи катедра. Сега, кој се во Македонија од правен факултет се премиери, министри, се правен факултет е главната... Повеќето новинари се правници. Да. Така е. И сега, ние зборуваме што е причината. Ја бараме причината во оваа комисија за илустрација. Таа е виновна што немаме демократија. Да. Е, сега да одиме на двете главни точки. Не, да поеде прво вака. Не, друго нешто. Поеде друг ред. Да. Ајде, одиме се по така. Мислам дека треба да одиме со двете главни точки. Да. И тука, конечно, ке ја разглобиме целата лага на Фрчковски и на Соросоидите околу илустрацијата. Што е таа, што треба да представува и каде таа всушност се наоѓа во оваа лепеза на мерки за растурање на комунистичкото наследство. Ајде, така, можеме кај. Бора, најмисле, али бора, додиме така. Точка 7. Точка 7 вели. Собранието исто така препорачува кривичните дела извршени од поединци за време на комунистичкиот тоталитарен режим да бидат гонети и казнети според стандардниот кривичен законник. Ако кривичниот законник предвидува статутно ограничување за некои кривични дела, тоа може да се продолжи, бидејќи тоа е само процедурална, а не суштинска материја. Значи, ако некој убил човек и, да кажеме, статутот на застарување бил 10 години, не значи дека после истечувањето на 10-та година убиениот ќе оживе. Тој останува мртов и затоа делото е се уште е кривично дело. И тука резолуцијата предвидува, значи, каде што има такви процедурални механики, да се тие да се остранат. И уште една работа многу битна, зашто што донесе на овој член 7. Бидејќи, се знаело дека многу прекршувања на човекови права се направени од 45-та до 90-та, до 88-та година.
И сега на некого што, сам, што е прогонуван 56-та година. Да. Делото застарало одамна. Да. Последните службени белешки сте по 56-та година. Да. Значи тој немал теоретска шанса да, да тужи некого. Да. Меѓутоа, сега ова има има практика и денеска што се случува. Да. Затоа што досијејата во Македонија се отворија 2000-та година, судот ги прогласи, веднаш ги прогласи за застарени делата. Да, да. Па, ќе дадам после за тоа, не ќе имаме докази за тоа, таквото нешто. Да продолжиме со точка 7. Сепак, донесувањето и примената на ретроактивни кривични закони не е дозволено. Што значи? Тоа значи дека, ако денеска донесеме закон дека носење на, на бели кошули е противзаконско, тоа значи дека не можеме сега да, да, врат, да кажеме дека овој закон ретроактивно е... Оно што вчера носел бела кошула да го судиме. Е, така. Тука е, тоа е. Значи, до вчера сите што носеле бели кошули не можат да се судат. Од друга страна, судењето и казнувањето, продолжува резолуцијата, на кое е било лице, за кое е било дело или пропуст кој во моментот кога е сторено не представува кривично дело според националното законодавство, но кое се сметало за кривично дело според обштите начела на законите признати од цивилизираните нации е дозволено. Да, ќе дадем пример, одма ќе дадем и да го разјасниме. Законот за вербален деликт во Југославија. Сега што се, се обидува да го направат со говорна образа. Тоа е всъщност закон за вербален деликт. Да. Да, тоа е тоа. Тоа е тоа. И сега е, само го, комунистите го терат под нова, ново име, говорна образа. Да. Меѓутоа, тоа е тоа. Е, сега. Од 11-11, мислам дека беше нема што да зборуваме. Тука, зато ќе се навраќаме после на 7... Да, оно што сега да кажам. Ова комплетно ја руши тезата на Владе Милчин од неговата преставка против, односно, на Уставниот суд против лустрација. Па ќе дојдеме, да не... И сега, последната, последниот став, односно, последната реченица од овој став, покрај тоа, кога некој лице јасно постапило спротивно на човековите права, тврдењето дека постапило по наредба не исклучува ниту незаконитост, ниту индивидуална вина. Значи, тоа значи дека сите овие закони кои што биле за вербален деликт, односно за гонење на политички неистомисленици, на одредување, диференцијација на морално-политичка подобност и неподобност, и постапување по тие закони, да, дека тоа не може да го оправда действувањето на тие индивидуалци кои што ги спроведувале, да, тие закони. Да, тоа имат вина. Колка, ова ќе одреди судот. Да. Е, сега, забележите тука дека точка 7 се однесува на кривични дела. Кривични дела можат да вршат само известни луѓе. Кривично во овие, во смисла на, на кршење на, на, на човекови права, да, од, од овој, од овој вид, преку преслушкување, преку гонење, политичко, едно друго. Значи, служител во, во предпријатие не може да припадне под, да, овие мерки. Да. Да. Но министер на полиција... Да. Значи, ова, значи, конкретно се однесува за службениците во Министерството за внатрешни работи. Па повеќето, меѓутоа тука еве би рекол дека ова последнава реченица ги става речиси сите службени работници. Тука е сега нормално, дали, нивото на вина ќе ке го додаде судот. Меѓутоа тука сите, сите потпаѓаат, како што оние стражарите во Аушвиц, да, дека направиле, да, е, сега, како што се докажат индициите. Како што стражарите во Аушвиц не се иземаат од вина, да, исто така и овие сега. Нормално некој може би треба да лежи 2 месеци, да, а некој може би треба да оди на бесилка. Некој може би нема да лежиќи. Тоа е разлика. Така е. И сега, 11-та точка. Што се однесува до постапувањето со лица кои не сториле кривични дела, за кои може да се, за кои може да се гони во согласно со став 7, но кои сепак држеле високи функции во поранешните тоталитаристички комунистички режими и ги поддржувале,
Собранието забележува дека некои држави сметаат дека е потребно да се воведат административни мерки, како што се закони за лустрација и декомунизација. Целта на овие мерки да се исклучат, целта на овие мерки е да се исклучат лицата од вршење владина должност, доколку не им се верува дека тоа ќе го сторат во согласност со демократските принципи, бидејќи тие во минатото не покажале никаква посветеност или верба во нив и немаат интерес или мотивација да направат транзиција кон нив сега. Сега, тука има една... Бидејќи, овдека се водело основна сметка, основна причина за ваквите закони, за ваквата резолуција е злоството на комунистите од 1917-18, кога е воспоставен во Русија комунизмот, па до, и до падот на Берлинскиот зид 89-90, кога почнува демократизирањето на Источна Европа. Но, и сега има тука, никогаш тие не помисли, бидејќи таму немало ново во тоа време, немало по тие системи, во тие режими, тие никогаш, тие секогаш мислеле дека само владата може да ги направи прекршувањата овие кои, но сега ние од нашето искуство, од искуството на во Македонија, кое го гледаме во овие 30 години, како од 92-ра кога доаѓа фондацијата Отворено општество во Македонија, како се однесуваат на владините организации. Тие се главната полуга на тоталитарната власт, која успева да го прикрие злосторот, преко нив се прикрива злосторот на полицијата. Тие се тие кои се врската, на кои веруваат демократските држави и на нивните извештаи, врз база на нивни извештаи градат мислење за што се случува во државата. Значи... Да, преку нив сега државата, тоталитарниот систем прави аутсорсинг на своите мегафони. Да. Значи, до вчера беше борба, Нова Македонија, правда. Комунисти е таквите. Да. А сега се некои трети лица. Да. Сега има како еден наводен зид помеѓу, помеѓу самата, самиот режим и извршителите. Да. Меѓутоа, тоа е само покритие за... Примите тоа. Да, за некаква си демократија. И затоа, јас кога говорам, кога ги посочувам на воалата како еден од главните кои мора да подлежат на лустрација и дел од медиумите, баш заради ова, да, што тие всашно се главниот столб преку кој се шири лагата за системот. Тие... Можеме да ги опишеме како олигархија од, од политичко-културен калибар. Да. Тие се изворено платени. Подпишуваат договор на по 50.000 евра годишно. Да, меѓутоа не се олигархија од индустријски... Ама, види сега ти... Од индустријска природа. Да. Туку се од ова... Ама и тоа е... Културно-уметничка. Зошто и треба на Македонија Министерство за култура? Јас не знам дека има дека Министерство за култура. Има. Има. Се вика културно, Министерство за наследство. Наследство? Да. Наследство немаат комунистичко. Тука е проблема. Та е разликата. Овдека културата, Министерство за култура е задолжено да не дозволи ништо. Не дозволи приватизација на културата како што стои во досијата. Да не дозволи културата, зошто нема ни една книга објавена во Македонија за прогонот на... Зошто нема снимен еден филм. Нема една драма, нема ништо. Или од ревизионистички стил. Да, да. Што работиле комунистичкиот погон, какви злодела направил од 45-та до денеска. Него ли оток? Кој оток си е пресметка помеѓу комунистите. Да. Тоа е нивни проблем. Не, туку Идризова. За Идризова, за македонците доделе во Добој, во Зеница. Тука тие треба да ги видиме нивните голготи, нивните... Тоа... А па што да речеме, еве сега зборуваме за комунистичкиот систем, меѓутоа нема никакви историски факти ни за она што случувало во меѓувоениот период. Тоа е, да не одиме сега, тоа е... Сега, и
Еве сега, наводно, не би слободно Македонија, да, да кажеме, да, зашто не објавува ништо, зашто нема ништо. Нема, никој не објави ништо за прогонот после 91 година. Да. Има ли нешто напишано од некого, некоја сторија за да се направи драма, да се направи краток филм. Груевски фрли еден куп пари за да направи лажна историја. Преку синот на Трантало, Дијана Транталова, Транталовска. Да велича соработници на УДБА како херој. Значи, ние немаме... Ти не можеш како единка да направиш проект од таков тип и да побараш да ти даде министерството пари. Нема шанса да добиеш. А тоа е та елиминација да излезе за вистината на виделина. Да. А, една работа што се потенцира, значи, во оваа точка, точка 11, дека целта на овие мерки е да се исклучат лицата од вршење владина должност доколку не им се верува дека тие ќе го сторат во согласност со демократските принципи. Тоа е она што... Е, сега, значи, во извештајот на Советот, извештајот на Комисијата за утврдување на состојбите во органите на државната безбедност при извршниот Совет на Социјалистичка Република Македонија во 1966 година, се заклучува при крајот на извештајот дека во нивната истрага другарите од дотичниот ресор не биле заинтересирани за соработка со истрагата и не ја согледувале како стоеше, не ја согледувале причината зошто, односно бенефитот зошто тие треба да те ги променат своите ментални склопови и кои ќе бидат позитивните резултати на сето тоа. Значи тие не сакаат да направат таква транзиција. Кај Фрчковски и кај овие Милчин, кај целата таа багра, тие сами си покажуваат колку не се излезени од тој комунистички ментален склоп. Да, да. Тие нон-стоп на секој чекор се закануваат со апсење, со бесење, да, со да. Лежење, ќе си лежите, ќе си правите ова, ќе си правите она. Ова шаренава револуција, што беше тоа? Исто е. Нивни производ. Тоа беше комунистички милитаризам. Да, така. И сега, колку ни треба, мислам, колку треба да сме сега слепи или колку треба да се правиме наивни при очи да видиме дека овие луѓе воопшто немаат намера да ги менуваат. Точно така. Тие, да, одиме, ајде напред, одиме. Тоа, малку да ја разјасниме резолуцијата низ видувањето на Фрчковски, така ли? Да. Само уште ова, не знам дали го потенциравме, значи сега повторно да го заокружиме. Значи, како што можеме да видиме, лустрацијата тука, никаде во ова што го прочитавме, не се споменува дека лустрацијата е некаква мерка за исправување на, на тоа што луѓето немале каде рамо да рамо за плаќање. Да. Туку лустрацијата е само една мерка од цела низа на мерки кои што треба да се спроведе за да се сруши наследството на комунистичкиот систем, кој чисто производ е денешната олигархија и владење на корупцијата. Е, сега ќе одиме да докажеме дека во Македонија гарнитурата на Фрчковски, таа целата постава, да докажеме дека тие го пренеле наследството после 91 година. Така ли? Да одиме директно со видеото. Бидејќи од тука почнува, тоа е целата. Да. Законите, пренесување на законите од СФРЈ по Македонија. За случаите конкретно. Прво, тоа што не можат да го спорат ниту тие, наредбите за користење на мерките, следење и прослушување на овие лица се дадени согласно прописите важечки тогаш. Дел од нив се наследени од СФРЈ. Значи тука Фрчковски вели дека уште на самиот почеток на независна Македонија биле преземени некои членови од уставот на СФРЈ. Сега, веднаш тука во принцип можеме да кажеме дека тоа е едноставно признание за пренесување, на директно пренесување на наследството на СФРЈ. Тоа е многу јасен уште во ова што кога вели дека според новиот устав не може да биде преземено ништо од уставот на СФРЈ што е спротивно
на уставот, на новиот устав на Република Македонија. Значи, ова мора да се паметате го, па ние ќе го повториме повторно, но еве ќе кажеме во уставот на Република Македонија, во новиот устав на Македонија, во член 17, стои децидно дека се гарантира слобода и тајност на писма и сите други облици на општење, само со врз основа на одлука на суд може да се одстапи од началата на неповредливост на тајноста на писмата и другите на општење. Е, сега, еве едно решение за прислушкување. Да, ова е решение од 4.5. Тоа е 94. година. Тука стои дека врз основа на член 24 од Законот за основите на системот за државна безбедност, службен лист на СФРЈ, број 1584, а во врска со член 5 од Уставниот закон на Република Македонија, службен вестник на Република Македонија, број 5291, и член број 36 од правилата за работа на СДБ, се донесува решение да се примени мерката тајна контрола на телефон спрема лицето, тоа да, е тоа. Да, сега, одиме да го дадеме член 24 од Законот на СФРЈ. Да. Еве што вели, член 24 од Законот за основите на системот на државна безбедност на СФРЈ, службен лист на СФРЈ број 1584. Функционерот кој раководи со органот што ги врши работите на државната безбедност, ако е тоа потребно од причините на безбедноста на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, во работите од делокругот на органот може со свое решение да определи во поглед на одделни лица и организации да се преземат определени мерки со кои се одстапува од началото за неповредливоста на тајната на писмата и на другите средства за општење. Значи, овдека се користи законот на СФРЈ за да се прислушкува без судски налог. Но, да, сега да се вратиме на една многу битна работа. Во решението стои, а во врска со член 5 од Уставниот закон. Да. Е сега, што вели член 5 од Уставниот закон? Еве што вели член 5 од Уставниот закон на Република Македонија, службен вестник, број 5291. Да. Постојните сојузни прописи се преземаат како републички со надлежностите на органите утврдени со Уставот на Република Македонија. До постигнување на договор меѓу суверените држави од СФРЈ, Република Македонија може да го довери извршувањето на одделни прописи на сојузните органи. Секунда само. Да го довери извршувањето, така ли е? Да. Значи, што значи тоа? СДБ ја доверуваме, Државната безбедност ја доверуваме да ја води СРЈ, да ја води Белград. Попросто, поедноставно кажам. Така, вели Фрчковски, во решението. До постигнување на договор меѓу суверените држави. Да. Да. Ако органите од став 2 на овој член, прописите не ги извршуваат во согласност со суверенитетот и интересите на Република Македонија, нив ги извршуваат органите на Републиката. Сојузните прописи со кои се одредува организацијата и надлежноста на органите на Федерацијата не се применуваат во Република Македонија. Значи, сега, тој се повикува дека законот СДБ го пренел целата тајна полиција да ја биде контролирана од СДБ. Така ли стои? Да. До постигнување на договор меѓу републиките. Но, ова е тешка манипулација. Абе, зошто? Затоа што тој не го споменува член 6 од Уставниот закон, за да може овој закон на СФРЈ да го користи до 95 година. До 10. октомври 1995 година на тој ден е донесен новиот закон за работата на МВР и со тоа е и донесен закон за СДБ, нов закон.
Е, што вели, се прочитај го. Зошто е свесно не е ставен во решението за прислушкување? Член 6 вели, законите што не се во согласност со одредбите на Уставот на Република Македонија, ќе се усогласат во рок од една година од денот на прогласување на Уставот. Значи, по ниједна основа, член 24 од законот од СФРЈ не може да се користи подолго после 17 септември 1992 година. 17 ноември, кога е донесен устав. Значи, крај. Затоа новинарот, ой, Гоце Михайловски, му поставува едно многу во прашање. И тоа се многу во се слуша. На крајот на... Ај, сакаш повторно да го чуеме? Па, мисля, пушти го пред, само пред при крај да го... Колку не се во спротивно со новиот устав. Тие преглуци не е во спротивно со устав? Тогаш до 92 беа. Е, тоа, тоа е тогаш до 92 беа. Прашањето тука е, нели? Да. Значи, имаме покрај овие појави на олигархија, на владење на корупцијата едно и друго, имаме дефинитивни законски одредби кои што се пренесени во наследството на Република Македонија од СФРЈ. И се користени до 95-та година. Значи, од прогласувањето на самостојноста на 8 септември 1991 година, ти користиш закони на СФРЈ, кои ти обезбедуваат кршење на македонскиот устав, и прогонуваш луѓе, иако кршиш свесно македонскиот устав, кој забранува прислушкување и следење без судски налог. Има ли од ова поголем доказ дека се продолжи, наследството е пренесено во самостојна Македонија? И затоа Венецијанската комисија вели дека има причина да се спроведе лустрација во Македонија. И после не ве спроведе. Но ќе дојдеме да го објасниме тоа многу попрецизно, кој ќе дојдеме до таму. Поред, мислам дека го исцрпевме овој цитат, односно ова прво прашање од интервјуто на Фрчковски, околу тоа што всушност представува лустрацијата, дали таа е само некакво рамо за плачење, или е она што впрочем го замислила резолуцијата на Советот на Европа, а тоа е да биде само еден инструмент, еден дел од една цела, една алатка, од една цела лепеза на мерки кои што треба да доведат до конечно растурање, демолирање на комунистичкото наследство, а тоа и самото значи растурање на овој систем кој што владее со Македонија овие 30 години, значи системот на олигархија, системот на корупција, системот на партизирано судство. Сето она што некои во Македонија, не се тоа случајни лица, туку лица кои што работат во служба на службата за државна безбедност, кои што тврдат дека сите овие непосакувани појави во Македонија се впрочем резултат на демократијата и на капитализмот. Да, така е. А впрочем, еве, ова е 96-та година резолуција напишена, значи, то прва кога започнувала транзицијата од историска гледна точка, гледаме дека тоа било предвидено тогаш и еве го тоа, меѓутоа и тогаш беше и така, меѓутоа еве сега имаме 30 години, веќе многу потешко е да се шпекулира каде и како и зошто настанало сето тоа. Вред, ја заклучуваме оваа епизода сега, и продолжуваме во нашите наредни епизоди со остатокот од интервјуто на Фрчковски. До следниот пат, до гледање. До гледање.